Подготвителните активности за почеток на проектот за изградба на колекторот и станицата за прочистување отпадни води во Кочани се завршени. Градежните работи ќе започнат идниот месец, со што и практично ќе се реализира обемниот зафат, што треба да придонесе за современ третман на фекалната и другата канализација во градот и дел од населените места во општината. На работниот состанок на управниот одбор на проектот се разговараше за првата фаза од работите на терен, како и за надминување на обективните пречки што можат да се појават. За вашата јавност, најважно е да се каже дека градежните работи за колекторскиот систем во Кочани ќе започнат годинава, и тоа на влезот на градот. Очекуваме на крајот на идниот месец или пак најдоцна до јули, практично да стартува реализацијата на проектот за филтер станицата за отпадните води во близина на селото Мојанци. Активностите до сега се одвиваа многу успешно. Имаме добра соработка со Обштината и со комуналното предпријатие Водовод, како и со меѓународниот донатор СЕКО. Како што е познато, за реализација на целиот проект, финансиска помош обезбеди владата на Швајцарија преку Агенцијата за развој и соработка СЕКО, која дава грант од 21 милион швајцарски франци. Остатокот од околу 2 милиони евра се од буџетот на Република Македонија. Поработниот состанок во локалната самоуправа, представникот на донаторот, изрази задоволство од досегашната реализација на проектните активности. Проектот напредува многу добро. Задоволни сме од соработката на сите вклучени страни, како и со општината. Во очекување сме на следниот чекор, односно започнувањето на договорените активности со изведувачот на работите, што веројатно ќе биде во јуни. Во исчекување на првата фаза, се надеваме дека проектот ќе се одвива според планираната динамика. Изградбата на станицата за прочистување на отпадните води, заедно со колекторскиот систем и придружната опрема, е дел од проектот за управување со сливот на Брегалница, што го поддржува швајцарската влада. Слични, но нешто помали објекти ќе се градат и во соседните општини Берово, Карбинци и Чешиново-Блешево, за што веќе се потпишени договорите со швајцарската амбасада за доделување на финансиските средства.